Конечно, граѓаните на населба Басарица ќе можат да користат чиста и бактериолошки исправна вода за пиење од градската водоводна мрежа. Денес свечено беше пуштена во употреба новата водоводна мрежа во населба Басарица, на која јавното комунално предпријатие Брегалница 3 месеци напорно работеше, се со цел жителите од оваа населба да бидат снабдени како со вода за пиење, така и со вода за домакинството. Инвеститор на реализацијата на овој проект е јавното комунално предпријатие Брегалница од Илчево од собствен буџет како средства предвидени во годишната програма за 2012 година со вредност од околу 3 милиони денари. Значи, сведоци сме на еден настан во општина Делчево, односно еден дел од предизборната кампања што почнавме пред 3 години дека секој урбано место во Делчево ќе добие вода чиста питка за пиење. И ќе се потрудиме да секој урбано место добие и своја соодветна одводна мрежа, односно канализација. Ово е еден дел од програмата што го остварихме. Знаете дека пред 3 месеца почнавме на овој дел да работиме. Неполни 3 месеци го завршивме овој проект и се надам дека на жителите на населба Басарица ќе бидат задоволни. Бидејќи досега самите жители индивидуално го има решавано овој проблем за снабдување со вода за пиење, така да влечеа собствени водоводни мрежи. Се надеме дека сега со ова ќе ја одможеме многу по-квалитетно да се снабдуваат со водоводот, така да во блиска иднина се надам покрај оваа инфраструктура што овозможиме со вода и канализација дека ќе успееме ќе најдеме некој начин и средства барем главните улици да ги опесочиме тампонирано да има пристапни патички за своите домови, односно покрај водоводната мрежа и ово задоволство да го направиме. И патната инфраструктура да биде решена. Ова е собствена инвестиција на јавното комунално предпријатие. Директорот Николовски не ја пропушти можноста јавно да изјави дека на свеченото пуштање на водоводната мрежа немаше ниту еден представник од опозицијската СДСМ. Иако председателот на оваа партија, господинот Трајковски, беше поканет лично да го заврати вентилот и да ја пушти во промет водата во новиот водовод, тој сепак не се појави на настанот. Се надевам дека ова ќе биде еден значаен одговор на граѓаните на Делчево, на кој што ми прозиваше Социјалдемократскиот совет и Горан Трајковски, кој повторувам и покрај уредното поканување од моја страна лично и телефонскиот повик го поканив да присуствува тој лично да го пушти водоводот во употреба во населба Басарица, не се одва. Причините тој самиот си ги знае, меѓутоа ете сведоци дека ни еден од СДСМ не пристина. Ти понатаму продолжуваат да ги бойкотираат сите настани кои ќе ги направиме во Делчево, кои што ќе ги завршиме потези, односно проекти и програми кои ги имаме предвидено во 2012, па и 2011, 2010, 2010, тие упорно не отфрлаат, ги отфрлаат овие настани, минимизираат колку што можат и девалвираат сите, не само нас као партија, не се девалвираат и самите себе и граѓаните на самата општина. Тоа е, значи, еден, за мене, еден срамен чин што не присуствуваат на такви свечени настани. Инаку станува збор за поставување на околу 3 километри водоводна мрежа низ целата населба, од сите профили и големини на цевки на неколку правци во Басарица, што јавното комунално предпријатие Брегалница ги постави заедно со фирмата Техноком, која го доби тендерот со новиот поефикасен метод на лепење цевки.